Na referendumot за уставни измени на некои членови да гласа 51.3 на 100 од граѓаните според неофицијални податоци, против гласа 48.7 на 100 од граѓаните. На гласањето од над 55 милиони регистрирани гласачи, гласа околу 48 милиони. Според овие податоци, учеството на граѓаните на референдумот изнесува околу 87 на 100 председателот на опозицијата, Републиканска народна партија ДЖХП, Кемал Кылычдаролу, го изнесе тврдењето дека 50 на 100 од општеството на референдумот гласаше против. Премиерот Бинали Јилдырым рече дека според неофицијалните податоци на референдумот излезе да за уставните измени. Целиот свет нека слушне и да знае дека ние сите сме браќа, обединети и еден народ, рече Јилдырым. Председателот Реджеп Тајип Ердоган рече дека ја почитува зрелостата народот на референдумот на кој 25 милиони граѓани гласаа да за уставните измени. Јусуф Емин, Балкан Медиа Груп, Истанбул.